Во изложбениот салон на Националната установа Центар за култура Кочо Рацин во Кичево, синоќа беше отворена самостојната изложба на графики во исчекување на насловот Циклус 3 на уметничката Сандра Соломонова. Делата на Соломонова се карактеризираат со изворна афирмација на сложените графички техники, како и со нагласената интелектуалност во пристапот кон визуелната уметност. Се одликуваат со леснотија, филозофска содржина и психолошка продлабоченост, а над се доминира цртежот, кој сведочи за изворната блискост на творецот со замислата и творечката вештина. Слободата која Сандра Соломонова ја издвојувала некогаш од класичните теми, од фигури и предели, ги изместува со експресна тенденција во апстрактни подрачја, во формативна имагинација, независна и во себеси целосна, интегрирана во областа на мислата. Уметничката има организирано повеќе самостојни изложби во Скопје, Струга, Охрид, Битола и Кичево, а била и дел од повеќе групни изложби во земјава и во странство. Изложбата на графики се состои од 15 дела, која е изложена во салонот на Центарот за култура Кичево, и изложбата кичевчани ќе можат да ја посетат во наредните неколку дена. Во нејзините најуспешни остварувања се внесени графички сугестии за интимниот простор на сеќавањата, како и за ликовниот израз што е компониран од разни искуства и форми на модерната уметност. Графичките остварувања претставуваат поттик за уште попродлабочена анализа, а воедно провоцираат, овозможуваат и нови приоди, размисли и толкувања на нејзиниот сликарски опус. Ова беше второ претставување на дела од Соломонова во Кичево, која, иако од оправдани причини не беше присутна на отварањето на изложбата, истата беше посетена од голем број на љубители на уметноста. Културниот настан беше поддржан од Министерството за култура на Република Македонија.